на удирана физичко, на голем одмор, после часови, едно девојче ми рече: „Подобро е да беше мртва, бидејќи никој не те сака.“ Булингот кај децата често знае да создаде страв при соочување со други лица или пак при нови социјални средини. Над 70% од лицата кои што се жртви на булинг често паѓаат во депресија и имаат ментални растројства. При понатамошниот развиток неизбежно е да се соочат со овие ситуации со цел да се минимизира ефектот од булингот. Не ми се верува дека баш моето дете преживува вакво нешто. Срцето ми се кине кога ја гледам како оди на училиште, со солзи во очите, без желба, со тага. Не знае што ќе ѝ се случи тој ден. И не ми се верува како толку мали деца се спремни да направат толку несреќа во туѓ живот.